Разбиена е терористичка организација која планирала напади во земјава. Уапсени се осуми на членови на групата кои се на возраст од 21 до 32 години. И тоа тројца се од Скопје, 5 мина од Куманово. Еден од нив претходно учествувал и во паравојни формации надвор од Македонија, како припадник на терористичката организација ИСИС во Сирија. Акцијата е продолжение на онаа која се случи пред 4 месеци, кога беа уапсени тројца терористи, меѓу кои тогаш беше и основачот на групата. Разостава на идеолошката матрица на терористичката организација ИСИС за извршување на убиства и уништување на јавни објекти, со цел да се предизвика страв кај граѓаните. За остварување на таа намера, членовите обезбедувале финансиски средства, набавувале воено опрема и оружје, а вршеле и пробни действија со вежбовни активности. Претреси биле извршени на 8 локации, а според МВР оружје и експлозивни средства биле најдени близу Мейнкова колиба Кумановско. Терористите меѓу себе комуницирале на интернет апликацијата WhatsApp, а освен што договарале како ќе го транспортираат оружјето, се договарале и како да се изработат самоубиствени појаси. Според количината и намената, укажува дека делува повеќе члена на терористичка организација, при што со дополнително собраните докази е утврдено дека постоела директна комуникација, предходен договор и знаење за преземените дејства помеѓу сите членови на терористичката организација. Инаку, според претходните информации, лидерот на Келијата одлежал 3 години затвор по пресуда за учество во странска војска, бидејќи од 2016-тата се борал во ИСИС. И другите двајца кои беа уапсени со него се поранешни затвореници за исто дело. Беа уапсени во центарот на Куманово, живееле во урбани средини, а главниот дури имал и стан во Скопје каде често престојувал. Тогаш директорот на АНБ Виктор Димовски рече дека целта на групата биле витални државни објекти, но истрагата беше насочена и кон тоа кој ќе ги носел самоубиствените појаси. Сомнежите беа дека се врбуваат извршители на планираните напади. Денес нема одговор дали меѓу сега уапсените имало доброволци за ова.